и проследат и другите презентации, презентери, бидејќи они иска имаат сложено целостно ова презентација. За учите 15 минути не го учени. Поздрав на сите, јас ќе го презентирам концептот за предлог проектот обезбедување на дополнителни количества вода за регионалниот водовод Круш Јересен Сиркан со изработка на нов лабински бунар на територијата на Долна Преспа. И таа е изработена од работната група 5, во која учествувавме Александар Блажевски Сумјак, Горан Јосиповски и Владимир Петрович. Најнапред да видиме како е решено водоснабдувањето во Преспа. Најголем од сите водовод во Преспа е регионалниот водовод Круш Јересен Сиркан, од кој со вода се снабдува градот Ресен и уште 17 села, и тој накратко се нарекува градски водовод, додека повеќето други села имаат собствени водоводи. Градскиот водовод го одржува јавното комунално предпријатие Провесело Ресен. Секупно од градскиот водовод се снабдуваат околу 12.500 жители. На тоа видовте на претходната карта имаше неколку капки вода. Тоа се местата од кои се взема вода за градскиот водовод. Тоа се два извори во местността Спаса во близина на селото Крушје и уште четири лабински бунари во близина на селото Царево. Е сега хидролошката состојба зависи од годишното доба. Најмногу вода има знаеме го рана пролет и тогаш заради врнежите на дожд и топењето на снегот изворите на Круш имат доволно вода да ги снабдат сите потреби на градскиот водовод. И најмногу проблеми има кон крајот на летото, значи од прилика во месец август, кога гледаме од оваа табела дека се забележува недостаток на 30 до 40 литри во секунда вода за градскиот водовод. Е сега, кои жители се најмногу засегнати од овој недостаток на вода? Најмногу се засегната високата зона во Ресен, гледаме ова е карта на таа зона. Од левата страна беше областта околу амбулантата, во средината е областта околу гимназијата и од десната страна беше зградата на Јафа Промет. Значи, тоа се проблематични деловите, по високите катови на сградите, на селбите Пролет и на селбата околу Влашката чешма, турскиот кварт на градот Ресен, и тука имаме и две важни институции, тоа се гимназијата Цар Самуил и јавниот здравствен дом Ресен, односно амбулантата. Освен градот Ресен, засегнати се и сите жители од целата Јанковец и Избиште, Кривени не е на градскиот водовод. Колку што знам не е. Да, и по високите викендички од туристичката населба Сиркан исто така се засегнати со недостаток на вода. И гледате на картата како поцрни зони кои треткаат. Нашето решение има три цели хиерархски воспоставени. Обштата цел е подобрување на здравствено-хигиенските услови за живење на локалното население и на туристите во Преспа. Специфичната цел е обезбедување на дополнителни количества вода за пиење за градот Ресен и односно за сите граѓани на општината Ресен кои се снабдуваат од градскиот водовод. И како конкретна цел имаме пушење на нов лабински бунар на територијата, односно бушотина на територијата на Долна Преспа, од кој ќе се пумпаат дополнителни количества вода за градскиот водовод. Кои ќе бидат корисници од овој проект? Директни непосредни корисници на проектот ќе бидат овие засегнати жители кои немаат вода во текот на летниот и дел од есенскиот период, значи тоа се работи за месеците од мај до октомври. Тоа се значи жителите од високата зона на градот Ресен, од целата Јанковец и Избиште,
и туристите во туристичката населба Сирха. Значи проблемот на водата кај овие жители е до толку голем што немаат во повеќе часови во текот на денот, а се случува некогаш и со денови наред да немаат воопшто вода во водоводот. А индиректни корисници ќе бидат сите корисници кои се стабдуваат со вода од градскиот водовод и според бројот на жители тоа се значи 75% од купното население на Преспа, затоа што тој градски водовод е еден систем и дополнителните количества вода ќе го подобрат целокупното функционирање на системот. Значи, конкретното предлогашение е следно. Бушење на нов лабински бунар, односно бушотина, на територијата на Долна Преспа, односно на потекот од Перово до Шудлевци, тоа е значи делот во северо-западниот дел на Преспанското езеро, ја гледаме, каде што трека. И тој дел е многу богат со подземни води. Значи, искажано народски може да се рече дека тој дел лежи на вода. И освен тоа бушење на лабински бунар, односно бушотина, ќе треба да се инсталираат соодветни пумпи, потисна потопна пумпа, ќе треба да се доведе струја, односно електрична енергија, ќе треба да се изгради резервоар и ќе треба да се постават цевки за подврзување со постоечкиот водоводен систем. Еве шематски приказ како функционира ваквото разрешение. Значи, на повеќе места на земјата, вклучувајќи во оваа територија на Долна Преспа, постојат подземни води кои стојат на еден камени вододржлив слој, на нив има еден порозен водопропуслив слој. И имаат одредено ниво и там, да рековме, се на доста високо ниво подземните води заради близината на езерото. Тие се изпумпуваат, на тоа место каде што се пумпуваат, да гледам дека е по-ниско нивото на подземните води, меѓутоа од околината си се сливаат. Сега не течат тие подземните води исто брзо како река, меѓутоа доволно се, со доволно брзина за да се надокнадат одреден број на литри во секунда. И од десната страна долу е прикажана една потисна пумпа, значи за вашите бунари има една потопна пумпа што е долу, една потисна пумпа што треба да ги изтурка водите во водоводот. Освен ова, ќе треба да се изработи пропаганден материјал за да се големи свеста на локалното население за рационална употреба на водата за пиење, како што знаеме има често злоупотреби, некои дури овоштарниците ги наводнула со ова вода за пиење од градскиот водовод. Еве, например, таков ќе да една таква брошура со која се повикува водата за пиење. Ако не ја штедиме, водата еден ден ќе стане лукс. Организацијската поставеност на овој проект ќе биде следнава. Главен носител ќе си биде јавното комунално предпријатие Пролетер од Ресен, во чија собственост ќе остане новиот лабински бунар. Значи тој ќе остане да се одржува и да работи в рамките на предпријатието. Како партнер за изработката и делумно и за дистрибуцијата на пропагандиот материјал може да се јават повеќе невладини организации. Во случај, јас разговарав со невладината организација Клаб Бион Бас, каде што членува, значи таа може да помогне за пропагандиот материјал. И најпроблематично беше да се установи кој ќе биде точниот износ на средства кои ќе се потребни за овој проект, затоа што тој износ зависи повеќе фактори од точната локација на таа бушотина, од длабочината на лабинскиот бунар, од мочността на пумпите, од тоа дали ќе треба колку блиско може да се доведе струја и така натаму. И затоа потребниот буџет за два бунари кои од кој секој од нив има пумпа со по 15 литри во секунда, значи такви се и постоечките во Царево, толку капацитет имаат. Значи за два лабински бунари, двата со капацитет по 15, джајерни кои ќе дава 30 литри во секунда на вода, потребниот буџет ќе биде околу 80 000 евра.
во презентациите пишува поинако од 50 до 100 000 евра, ете се распрашат ме во милиони, дека е около 80 000 евра. И на крај още еднаш ви благодарам за вниманието. Супер убава презентација со, со доста податоци во мрежа. Отварам и дискусија и можна за коментари по овој концепт за тенгот човек. Поведете. Треба поддршка на повеќе. Ева, господи, за тоа коментар да му дадам на мислам дека треба подршка на вашиот канале, мислам што јас живеам во Јанкове. Бидејќи сум соочен, мислам со проблемо за недостиг на вода. Знаеме цело лето имаше рестрикции, човек да не може да се исклапи што се играме. Значи, да се гледа, стварно проблем се гледа дека дека има проблем но во општината од недостиг на вода, што значи мора да се најде соодветно решение да да се направи тој проблем, значи во секој случај го потражуваме. Благодарам, дали имате... Имаме овакво јавни институции. Јас за мене признавам дека овој проект на проекти од една проста причина што се работи за намирница без која буквално нема и живот. А покави се проблемите, луѓето ги почувствуваат може повеќето од овде сами на својата кожа. Јас сум тој кој буквално ги сочувствувам, да речам, покрај нив, поединачно и проблемите на повеќето предизвикани од недостигот на вода. Значи, ако се има предвид и самиот проблем кој генерално глобално во целата земјина топка за овој 21 век представува проблем на проблеми, мора да се има предвид дека овој проект треба да добие огромна подршка и ако за мене, да речеме, покрај тоа што и јас да презентирам проекте, да речам сам, проект што треба најмногу да добие подршка од проста причина што ќе се решава животен проблем за тие што моментално го имат како проблем. Иначе, почетот што е спомнат, можам да речам дека така релативно е прецизно пресвета, затоа што се работи за некои количини кој и теренот кој е таму лотиран, кој би евентуално, да речем, може да само бидат различни во плюс минус 10% само, а иначе другиот износ е така приближно пресизно. Јас мислам дека проектот треба да добие голема подршка, а иначе пошто сум представник од институцијата која буквално или од предпријатието го одржува моменталниот водоводен, поголем водоводен систем во Моресенот, му дава максимална подршка и како предпријатие дека ќе ги поддржиме, да речем, ако треба и финансиски за да го реализира проектот. Добро, а други коментари? Мислења, задевашки импресии? Добро, доколку нема, тогаш